играат Емран и Семра. Значи сега се на ред да изиграат Емран и Семра. Ајде да кажа што ќе изиграат.
Браво, браво, на здравие! Сега е на ред да изиграт Гюля Дизелдорф. Значи игра Гюля Дизелдорф. Значи кој што сака да се слика, сликата одма ја има тука. Само што ќе се слика, може слободно одма да си ја земе. Изиграат Роберт со фамилијата. Рекам игра Роберт. Ајде Роберт да кажа што ќе изиграат.
Добро. Тие ќе играт после. Игра Марија. Ајде игра Марија да каже што ќе изиграт. Αφιό με τη Ρωμανέ Τι τσάμα δεν γυλάβαλα Άνε σε φαμιλία και Ακαβάζει ποτέ Me dava me chavinge me familia que ah oh la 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 yasha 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 me chose familia que yasha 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 me chose familia ay que que yasha Yes, sir.
оригинално Овсестом Обрал. Значи играт Роберт Сарита. Ајде Роберт, да кажеш што ќе изиграт. Ибадет. Значи игра Бирџан Ибадет, да кажа што ќе изиграт. Аха, не играт. Добро, други. Добро, не играт. Други. Севден Мирсада. Идемо, ајде. Ајде, ало, редо. Јас сум Јас
На здравје. Браво, на здравје. Игра Амела. Реков не игра Амела. Кажа што ќе изигра. Јаша, Јаша.
mine s-o gurmi ciocolana, odilo, odilo, dihilaca. Suze ea kengi, suze, suze pe o lade zi. No mine s-o gurmi ciocolana, odilo, odilo, dihilaca. Suze ea kengi, suze no, suze pe o lade zi. Сега игра Джанета. От Еквин Жена. Айде, Джанета. Ара кричули ди гьола бе, перня гьола макере ла бе, ей папуша ни ла мамо и сарага. Ара кавала ме сарага. Para que yo viví yo la ve, que ya yo la va a querer la ve, que va a construir de la mano y saraga. Para que va a besar la mano. Mojivoto da no me rogar.
Яшар Лейля. Значи да изиграт Яшар и Лейля.
Yasa. Hey, hey. Show, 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 show. Raga, cha. Raga, cha. Thank you.
Vreau mai storie, originalul. Yapamam, sevgisi olsun. Yılmaz, Yılmaz.
Beep.